Зошто не научивме вистински да си ја сакаме државата? Ќе почнам од политичарите, не зборувам за актуелната влада, за таа, зборувам за 30 и кусур години политичари во Македонија. Имам впечаток дека тие не се свесни дека имаат историска шанса да направат држава на еден народ кој што со векови страдал, крварел, дал многу жртви, бил репресиран, угнетуван, асимилиран. Најлошите работи ни се случувале. Сега конечно имаме шанса нешто да направиме самите со себе и ние таа шанса ја прокоцкуваме. Граѓаните како гледаат на ова? Практично се поделија во три групи. Едната група рече: „Не можам се замарам со вас“, се одселија. Една друга група граѓани тотално не се заинтересирани што се случува во државата, доволно им е во Калитеа да отидат да пијат мохито и да си слушаат музика најчесто од соседите, не ни знаат ни кој е премиер, ни претседател, ни опозиција, ни ништо. И една друга категорија граѓани што отиде во еден друг екстрем, во еден друг радикал, кај што велат само планктоните се постари од македонците. Каде се изгуби здравото македонско прогресивно интелектуално крило кое што треба да направи навистина добро за државата? Зошто само ние немаме некој кој што вистински, искрено ќе потегне напред?